Почуваме со првиот блок на, да кажем, политички разговори, обштествени разговори. Во студиото се наоѓа професор доктор Фросина Ременски. Добро утро, Фросина, која што е член на извршниот и на централниот одбор на СДСМ, така ли си, като одбор или се комитети, да, што се таму? Добро, вие тоа у партиите, не може човек секојаш да ме фати што и како е. Поранешен пратеник и еден од експертите за безбедност во држава, особено на внатрешните безбедносни системи, бидејќи Ременски беше и бевте и член на комисијата, така, за контрола на службите за безбедност и така натаму. Во последните 2-3 дена, практично викендов, привлече мене, барем ми го привлече вниманието, еден ваш, односно два ваши Facebook статуси. Така. Едниот е објавен пред 3-4 дена на прекрајот на месецот, а вториот следуваше за викендов. А во врска со онаа пресуда која што минатата недела ја чувме во односот на пресудата против обвинетите 3-4 луѓе, начело со Тони Јакимовски, шефот на кабинетот на господинот Мијалков, началник во УБК исто така, кој што беше осуден на 6 години затвор заради злоупотреба на фојновите од спецкасите. Таму прво еден од обвинетите уште пред година да го призна делото, тој е осуден на 3 години. Еден од колегите на господинот Јакимовски е исто така осуден на 2-3 години затвор, а една од обвинетите беше ослободена од вина. Значи, судот констатирал, како што стоеше во обвинението, дека се направени злоупотреби во 172 наврати во периодот меѓу 2007 и 2017 година. Ги давам елементите за да може да разговараме, Фросина, за тоа. И дека во принцип се некаде во прашање околу 800.000 евра на кои што не може да им се најде трагата како и за што се потрошени. Ајде да почнеме вака малку поназад. Која е суштината, потребата и статусот на спецкасите во тајните служби, бидејќи сите тајни ги служби ги имаат, па и нашава? Почитуван Сашо, значи пресудата по однос на случајот спецкаса беше само повод за пишувањето, меѓутоа причините се многу подлабоко во самиот случај за спецкасата. Ме прашавте зашто се користи обично овој фонд во безбедносните служби. Ги има секаде, значи не само во нашата, туку и во другите безбедносни служби, најчесто контраразузнавачката и разузнавачката заедница, и тие се посебни намени за оперативни работи. Имаат, значи, посебна намена. Она што е, да кажеме, интересно во сите оние практики кои што ги примавме како парламентарци при специјалните обуки што ги имавме од различни меѓународни организации во собранието, е фактот дека скоро во ниту една безбедносно разузнавачка служба нема комплетен отчет за начинот на трошењето и начинот на полнењето на тие фондови, но најчесто полнењето доаѓа од буџетските средства. Освен ако се игнорираат холивудските филмови, каде што полнењето и на разни други начини се обезбедува. Но она што е интересно од нашите партнери од кои што ги слушавме овие поуки при реформскиот процес, е дека не може да нема финансиска контрола од страна на парламентот и на други институции на тие средства од посебни намени, што не било случај со спецкасата во Управата за безбедност и контраразузнавање, иако тие средства подлежеле по некоја логика на завршната сметка и ревизија на Министерството за внатрешни работи. Значи, да објасниме. Во Министерството за внатрешни работи подписник на сметката е, се разбира, министерот. Министерот за внатрешни работи така со личен подпис, без право да го пренесе подписот на така друго лице. Спецкасата, така, која располага главно со кеш, е каса во која што никој нема право на подпис за тоа, освен министерот. Так, и директорот. И директорот на УБК, да, се разбира, за тоа како се трошат парите, така, од таа спецкаса. Така. За тоа трошење постои упатство. Значи, тоа не е сепак правилник и упатство. Тоа, така, не е сепак помини замени или не требало да биде помини замени, така натаму. Се разбира дека оправдувањето и образложенијата за што се трошат се тајни, односно тие не се достапни за јавноста. Например, Ременски, за што се трошат пари од спецкаса? Се трошат само за частење по кафеани или се трошат за подмитување, за платење трошоци, не знам за што? Обично се трошат такви пари. Значи, вака, Сашо,
фондот од спецкасата или средствата за посебни намени во рамките на управата, чиј што подписник е директорот, исто така без право да пренесе право за подпис личен, без факсимил. Ова го потенцираме, бидејќи се случувало? Бидејќи образложението по судскиот процес е дека директорот нема никаква, и министерот, никаква одговорност во смисла на финансиското работење и контрола, што е малку... Значи, за страната е до шефот на кабинетот, а не и на оние кои што требало да ги подпишуваат. Во смисла на финансиската штета, иако овдека во овој случај не можеме да зборуваме само за оштета на буџет, туку можеме да зборуваме и за злоупотреба на оперативното работење на самата управа. Дотолку повеќе што во тој период за спецкасата биле трошени средствата за намени кои што немаат врска со потребите за кои што биле тие наменети. Ги спомнавте угостителските објекти кои што од таа спецкаса ќариле повеќе од 390.000 евра. Околу 400.000 евра, да, така за тој период од 10 години. Така е. Морам да упаднам со една, ќе кажам и зашто друго се. Еден од собствениците на познатата кафеана во Скопје ми вели: "Слушај бе, Сашо, кој ќе дојдат делегации, да речеме, ќе дојдат вика 5-6 души министри, едно друго, домашни, странски и така натаму, и ќе дојдат десетина бодигарди. Сметката на бодигардите кои што јадат во ресторанот е 5 пати поголема отколку сметката на министрите." Вика: "Јас сум се срамел кога сме пака една патемна сторија, тоа веројатно се платјало и од Значи, Сашо, угостителските услуги не можат да бидат предмет на плаќање од спецкаса. Можат ли да бидат бодигарите, бидејќи главно за бодигарите на Мијалков се трошени некои средства? Не можат да бидат, затоа што тие биле лица во редовен работен однос кои што примале плата од Министерството за внатрешни работи. И зајакнуваа малце месечно така, веројатно. Меѓу другото. Но, она што е многу интересно, ги спомнавте упатството и правилникот за вршење на работите на Управата за безбедност и контраразузнавање, што го регулира оперативното работење и начинот на трошење и администрирање на целокупното оперативно работење на управата. И кога јас денеска зборувам за злоупотреба на оперативното работење, мислам што граѓаните на државата платиле со средствата од спецкаса како оперативно работење на управата. И тука доаѓаме можеби до клучните злоупотреби кои што за жал не се истражени нити во рамките на Управата за безбедност, нити во рамките на Министерството, нити во рамките на истражната постапка за што ОЈО било должно да ги истражи. Но се сомневам дека најголемите заташкувања и прогледувања низ прсти се направени во внатрешната контрола на Министерството, през воопшто процес, предметот да биде испратен во Фрсина, јавното обвинителство. Фрсина, јас се плашам дека се, ајде да не ширим, дека е известна лицемерие со тоа да потенцирам дека сме изненадени од состојбите, бидејќи ние видовме што се случувало во тој период кога се одвивало. И повеќе изненадени. Не само тој, некој од нас и оштетени, не некој од нас, неколку мина, туку и лјадници и така натаму. Па еве во контекст на тоа, Сашо, ние бевме сведоци во случајот Таргет Тврдина. Бевме повикани од јавната обвинителка како сведоци да кажеме пред судот дали сме оштетени. Меѓутоа, мислам дека тоа е најмалата работа која што треба да се каже пред еден судски процес или пред еден истражен орган. Напротив, треба да кажеме кои се нашите штети што сме ги трпеле во тој период. Може би овој случај на спецкасата и неистражените оперативни злоупотреби на самата управа ги дават одговорите на овие прашања за што се плаќало. И сега, ако дојдете до податокот дека, според упатствата и правилниците, дека нема, дека 8 оперативни акции, знаете, тоа е врв во оперативното работење, да имате оперативна акција, која што почнува со оперативно истражување, оперативна обработка, за да дојде до оперативна акција, има скалила и хиерархија. Што значи тоа во практика оперативна акција? Се излегува на терен, се апси, се следи. Да, и со работка со други институции. Добро. Значи, имате 8 оперативни акции кои што се заведени со лажни податоци на лица кои што не знаеле дека нивното име било употребено во заведување на таква оперативна акција.
И таму, како подписници, според тој правилник и тоа упатство, мора да се јави директорот како предлагач и министерот кој што го донесува решението за тоа оперативна акција. Сега го имате таму Тони Јакимовски, кој што административно не можел да биде согласен и тој си одговара за тоа, што подпишал нешто на што не може да се подпише. Меѓутоа, на тие кои што донеле такви решенија, а знаеле дека се лажни, да, зачудува, исто навистина, така, шефот може... на кабинетот е тој што е осуден, так. А неговиот шеф кој е практично... законски надлежен так. За тоа како е трошено, го нема так. Дури ни во предметот. За 13 оперативни акции немате никако ги има како имиња, многу интересни се имињата, не би ги експлоатирала. Немате никаков податок кој ги завел, како ги водел, во кој временски период се водени, што се опфаќале како оперативно работење. Една добра сума од парите се должи на некакви позаимици. Кои што не се вратени. Така е. Позаимиците се временски какво е, позаимици. Да, ма каква е улогата на спец? А како авансирање, а потоа не е оправдано за што се потроше. Значи, и оперативните акции, и било кое повлекување на средства од спецкасата за посебни намени на УБК, од оперативен работник или од раководител, или предлагач на оперативна акција, мора да биде оправдан со предлог и секако... порамнет со сите можни трошоци кои што се направени и за што се направени тие трошоци. Фрусина, такво бевте, нешто нема. Бевте во улога да можете да контролирате работата на тајната служба, макар во периодот кога падна претходниот режим, па дојде сегашната власт и така натаму. Имате ли вие воопшто како пратеник и како член на таква комисија можност да влезете во некакви дополнителни прашања кои што се должни да бидат дискретни во смисла на јавност и така натаму, ама барем вие како властници, овластени контролери да видите што и како е правено? Значи, Сашо, од позиција на член на Комисијата за контрола на надзор на Управата за безбедност и контраразузнавање, се што дошло до нас, до членови и до мене како член, било истретирано на најпрофесионален начин. Прво, низ процедурите во собрание, подоцна низ процедурите во надзор и контрола и секако, доколку нема некаков исход од тоа, ние сме биле и должни да пријавиме до одредени институции за такви... Тие процедури овозможуваат ли реална контрола на ова? Или не овозможуваат? Тие процедури се уште не овозможуваат реалната контрола, затоа што, да кажеме, и во собраниските служби при тие обуки сведочевме на, то, на одговори при странските експерти, дека службата, дека комисијата немала, да кажеме, надлежност да контролира финанси и, верувајте, експертите беа запрепастени, затоа што во екот на овој случај со спецкасата ние имавме практична вежба на контролен парламентарен надзор по однос на финансиското трошење. Добро, Фросина, ама сега да бидеме реални. Првата предпоставка е дека одговорните луѓе ќе бидат одговорни и чесни. Така и дека... е. Тие луѓе кои што се на многу високи позиции поставени, дека тие ќе имаат прво свест за тоа што се прави, бидејќи овдека не се работи, сега периодот е од 10 година, има 800.000 евра, не се малку пари, дури за 10 години, кога нема да им се знае каде е трагата. Така што не сум сигурен дали, сакам да кажам, контролен механизам парламентарен треба да го надополни фактот на неодговорност на неколку нивоа на одговорни луѓе. Јас се согласувам со ова. Што може да правите ако директорот, заменикот, министерот? Знаете, ние што може да правиме? Ние можеме да ги отвараме овие прашања кои што некоја институција ги смета за затворени. Ова не е затворено прашање. Да, тоа е добро. Не може, не може јавното обвинителство да затвори прашање исклучиво со финансиско злоупотреба. И тоа дали Петре Пешовски, еден од обвинетите, по службена должност требувал средства за спецкасата од сметката на МВР, да биде единствениот одговорен кој што ги требувал парите. Но не можел да влијае на своите шефови и да им ги бара за отчет и средствата назад. Сашо, ние имаме судски процес тврдина, таргет тврдина, во кој што еден дел е и за уништувањето на опремата за прислушкување вредна повеќе од 10 милиони евра.
Ако сега се уништува таа опрема, која што служила за незаконска оперативна работа, тогаш колку било лесно да се уништи хартија, деловодна книга и така. За овие средства, кои што јас верувам дека се многу повеќе од овие за кои што ние денеска зборуваме. Сигур. И сега ние имаме процес за уништување на опрема, меѓутоа немаме одговор дали со таа опрема и со овие средства се вршени незаконските действија за кои што ни оставаат прашалници. Еве го нинджа и самурајските тимови прикриени. Слушавме дека требувале оружје, муниција, должеле коли, должеле мотороли, ресурс на управата, односно на МВР. И сега се отвара прашањето. Дали ние со нашите граѓански пари, без контрола, сме финансирале пара безбедносна структура која што имала сомнителни задачи. Краткиот одговор е да, се разбира, вие тоа го нарекувате пара безбедносен инженеринг. Само кратко, бидејќи сме веќе на крај и газиме со времето, е мислите ли дека денеска е подобра практиката во УБК и во однос на овие спецкаси и како се трошат тие пари? Бидејќи ја имавме оваа пракса на законско нерегулирано прашање по однос на начинот на трошење на овие средства за посебни намени, Законот за Агенцијата за национална безбедност во делот на финансирањето и материјално-финансиското работење постои член посебен и посебен став во кој што овие средства стануваат дел од официјалната сметка и подлежат на ревизија. Така што прашањето на можната злоупотреба сега е со ревизијата. Ревизијата може да направи наспроти ова што досега не било направено, а чудно е воопшто и како се правеле завршните сметки без покриени вакви потрошени средства. Професор доктор Фросина Ременски, благодарам за ово утринско гостување. Благодарам и на вас, Саша. Важна тема и навистина во право сте што никој практично од колегите како да некако малку ја преспавме може би до вашиот Facebook статус.